Навидум изгледа според првичните податоци дека нашата општина има најмалку штети, значи тоа само сумата околу 350.000 евра, меѓутоа како што кажав и на почетокот, ова само изгледа навидум дека имаме најмали штети поради тоа што општините се уште немаме целосно унифициран метод на проценка на штетите, така што оваа бројка дополнително ќе се менува. Значи ова се првични податоци од првичните проценки. Притоа во општина Чешиново Облешево е карактеристична ситуацијата поради тоа што кај на штетите доправа доаѓаат. Ние знаеме дека кај нас главно имаме оризови насади, така што доколку имаме ненавремено одводнување на земјоделските површини, ќе имаме ненавремена сеидба, почеток на сидбата на оризот и огромни катастрофални штети врз земјоделието. Исто така и водомувањето. Доправа ни се јавуваат влага во домовите, тонење на куќите. Дополнително овде ќе имаме уште се уште штети, значи се уште ќе се вкалкулираат и нови штети. Ова се само првични податоци, значи досега од пријавеното и од согледаното, дополнително ќе имаме исто така нови податоци. Исто така во оваа сума, да напоменам и дека не се вкалкулирани податоците од штетите во одводните и доводните канали и така како оваа сума ќе се менува со дополнување на овие штети. Оно што би сакала да го нагласам е дека ние имаме во нашата општина една непроценлива штета, а тоа е штетата врз здравјето на населението, затоа што кај нас имаме загадување на водата. Во 4 населени места имаме хемиски, бактериолошки, имаме неисправна вода за пиење, во едно населено место дури и хемиски неисправна вода за пиење, што значи дека се уште не може да се користи водата за никаква, не за никаква намена. Нашата општина се справува со овој проблем со тоа што достабуваме цистерни, вода за пиење до населените места, меѓутоа ова е само моментално решение. Значи, како што кажав, нашите штети доправа доаѓаат. Така, се имали ориентационен датум или ориентационно време, кога би се била она генерална бројка, кога би била она конечна бројка? Или се уште се работи на терен? Значи, се работи се уште на терен, доправа ќе имаме комисии кои што ќе бидат специализирани, дали ќе биде за земјоделие или за домување или за останатите категории кои што ќе се пресметуваат штетите. Ова се проценките направени од комисијата на општина Чешиново Облешево. И се да, и нашата цел беше колку што е можно таа сума да биде реална и да се амортизира макар и проблемите на мештаните од најпогодените делови на општината. Општината претпоставувам дека се уште е во тек со достигувањето на хуманитарна помош. А така, заедно со Црвениот крст работиме на терен постојано, значи секојдневно се среќаваме со населението, ги посетуваме нивните домови, ги согледуваме нивните маки колку што можеме да помогнеме.